кое гласи: дали лицата кои се обратиле кај претседателот Пендаровски за амнестија на Груевски се обратиле и во СДСМ? Благодарам за прашањето. Јавноста многу добро знае дека имало случаи кога сме преговарале со ДПМНЕ, на пример Законот за јавно обвинителство и други закони, каде требале да направат некаков компромис, и секогаш, буквално секогаш, ДПМНЕ доаѓале со главна тема отварање на судски случаи и секако судските случаи биле нивни услов. И сакале да дискутираат токму само за тоа. Ние тоа го немаме прифатено, ниту ќе го прифатиме во иднина. Би сакала да ја потсетам јавноста и на 2020 година, кога исто така преговаравме со ДПМНЕ, и на тие преговори ВМРО ДПМНЕ доаѓа со тема за отварање на судски случаи, кои што исто така не ги прифативме. Уште еднаш сакам да ја уверам јавноста дека нема пазар за било каква амнестија, дека нема пазар со било кого околу правдата и судските случаи. Дали имаме други прашања? Ви благодарам.